И лядници и верници од синоќа во манастирот Свети Јован Бигурски одекнуваат камбаните, бијат клепалата во вековното духовно светилиште на манастирската слава, празникот од секување на главата на Свети Јован Крстител, блика радост и љубов. Денес е тежок празник, црквата определила строг пост. Верниците се поклонуваат пред чудотворната икона на Свети Јован, доаѓаат тешко болни и брачни двојки без деца. Се верува дека славниот претеча за празникот е особено присутен и ги слуша молитвите на сите кои го повикуваат. Ова е најголемата слава на Бигурскиот манастир, кој оцекуваш на овој ден, уште од неговото основање, собирал многу народ. И денес сме сведоци како доаѓа народ од сите страни на нашата Татковина. И исто така тоа сведочи дека овој манастир, уште од самото негово основање, а и денес ја продолжува истата мисија, да биде еден духовен центар, не само за овој крај, туку и за пошироките краишта на нашата Татковина. Ова е нашата Ивесен Елусалим, да спојим преди небото и земјата. Че просто, како што гледам молитвата, можето тая се се изкажува така, се може да се жамо мачество. На вечерната богослужба синоќа уште еден човек прими ангелски чин, стана нов собрат, монах под името Антони, станувајќи верен на монашкиот завет. Денес имаме голем број верници кои што се воцркуваат токму и да речеме во Бигурскиот манастир. Ипак тоа е голем труд на старецот и секогаш тој не советува дека треба ние тоа да го чуваме, да го негуваме и постојано да се молиме за народот, за постојано да се воцркуваат, затоа што без Бога не знам како би останале. Оцекувањето на главата на Свети Јован Крстител е еден од големите 15 христијански празници во есенскиот циклус.